Власта не гледа кај себе вина ако се раздвои патот на Македонија и Албанија кон Европската Унија, откако без консензус го прифатија и изгласаа француско-бугарскиот предлог, прстот го вперија кон опозицијата, која не дава поддршка за внесување на бугарите во Уставот. Наместо да се насочиме кон сериозни реформи, што беше и главната порака од самитот на Берлинскиот процес, според шефот на дипломатијата, Бујар Османи, клучна причина за евентуално одвојување ќе биде неусвојување на уставните измени. Дали ќе има одвојување, веќе треба да ги прашате од нашата опозицијска партија во моментот. Бидејќи топката е кај нас, уставните измени се моментот кој што ќе одлучува дали ќе има одвојување или продолжување на процесот на преговори заедно со Албанија. Така да тоа е прашање за сега за опозицијата, а за кратко време ќе биде за сите нас. Целта Македонија да стане членка на Европската Унија до 2030 година полека се сведува само на фантазија. Премиерот Ковачевски соочен со јасните пораки од влијателните земји членки. По самитот во Тирана изјави: ке сме станувале членки според реформите и заслугите. И не е проблем само тоа што Македонија не мрда со прст да воспостави владеење на правото да се бори против корупцијата и да ја прекине неказнивоста. Се почесто од Европската Унија слушаме дека проширувањето ќе дојде на ред, дури по внатрешните реформи на Унијата. Од самитот во Тирана, фон дер Лајен, Макрон и Шолц ветија дека за земите од Западен Балкан ќе бидат отворени вратите за единствен економски пазар. Но и за тоа да се случи, мора да се спроведат реформите.